Донираме 80 пакети со храна и хигиенски средства за семействата од социјален ризик. Практично се работи за акција која што е дел од одбележување на деновите на Општина Карпаш, каде што сакаме да покажеме, наместо да славиме, да покажеме зошто Општината постои и дека таа постои за граѓаните преку одредени конкретни активности. 70 од пакетите ќе одат во социјално ранливи семејства, додека 5 од пакетите се наменети за СОС Детското село, а останатите 5 за геронтолошкиот завод 13 ноември, односно домот за стари лица кој што се наоѓа во населбата Злокутјан, исто така тука на територија на општина Карпаш. Како што беше и претходно кажано, пандемијата и цела во оваа ситуација во која што и ние и светот се наоѓаме, не натера сите да бидеме уште по-солидарни и уште по-хумани. Општината претходно донираше и крв во рамки на акција од вработените во општина Карпош. Општината донираше во неколку наврати пакети, донираше маски за социјално ранливите категории, така да мораме да продолжиме да помагаме на овие наши сограѓани на кои што тоа им е најпотребно и кои што за жал во овој период се најпогодени од целата пандемија.